Како што најавивме, актуел го продолжуваме со интервју со градоначалничката на Битола Наташа Петровска. Госпоја Петровска, добро дојдовте во актуел на Тера. Каква ни е состојбата во Битола? Добро ве најдов. Благодарам на поканата, бидејќи во вака исклучително сензитивни моменти на соочување со пандемија, исклучително значајно да ги имаме и ваквите, меѓу другото, излагања во кои што низ еден транспарентен начин граѓаните ќе бидат повеќе информирани, меѓутоа и ќе имаме повеќе превентивност во делот на заштита од злото со кое се соочуваме. За здравствениот аспект нема многу да зборуваме, тоа е работа на епидемиолозите. Со директорката на Центарот за јавно здравје во овие вести разговаравме на таа тема, што е она што го правите сега како општина преку кризниот штаб. Тоа тело функционира. Така, во сиот овој период се одржани некаде 40, точно 40 седници на кризниот штаб. Кризниот штаб работи со донесување на заклучоци кои што пред се се подредени на одлуките на Централниот кризен штаб, меѓутоа секако и на стручните мислења на институциите кои што се во, да кажам, територијално делување на нашата општина, како што е Центарот за јавно здравје, Здравствениот дом, Клиничката болница, но тоа се она кој што ги опфаќа здравствените работници, кои што од стручен аспект даваат напатствија, каде треба да се движиме, во која насока со заклучоците, според тој активностите кои што ги превземаме. Каква ни е состојбата? Дали станува алармантна, бидејќи факт е дека се зголемува бројот, барем ова поднос на тоа што ви брифирале на состанокот на кризниот штаб, бидејќи имаш од разноразни информации за некоја геометриска прогресија на вирусот, ако продолжи со ова темпо, дека драстично ќе ни се зголеми бројот на заразени? Има исклучително варијабили влезни кои што се дискутабилни од аспект на науката. Токму затоа и велам дека кога дискутирате на оваа проблематика и кога донесувате одлуки, особено треба да се водите на стручноста на лицата кои што ви ги даваат насоките. Во таа насока, Обштинскиот кризен штаб уште на самиот почеток превзеде активности кои што дефинираа. Кои се материјалните поддршки кои што треба да ги обезбедите, како треба да менаджирате со човечките ресурси во самите институции кои што се во надлежност на општината, значи внатре како тие делуваат, меѓутоа и како тие се организираат во делувањето надвор, кон давањето на јавните услуги и поддршка на граѓаните во сиот овој процес. Не би рекла дека имаме некоја драстична, критична ситуација ако знаеме што ни се случува на држава. Меѓутоа имаме ситуација која што треба да не прави малку побудни околу тоа дека пред се што ќе ни се случува во иднина зависи од сите нас. Да се разбереме, трите златни правила кои што мора да ги почитуваме во овие околности, држењето на дистанцата, носењето на маските и хигиената на рацете по сите надлежни инстанции стручни, се оние кои што мора да се подредиме. Едноставно, културата на живење мора да ја промениме. Меѓутоа, оно што исто така суштински значајно е да покрај тоа што значи лично однесување од овој аспект на трите златни правила, дефинитивно раното детектирање е многу важно, меѓутоа и пријавувањето, совесното пријавување на сите контакти. Во таа насока, во сите оние, да кажам, 90.000 евра, кои што беа обезбедени низ различни активности, дали низ набавка на материјална поддршка или на изведување на активности од страна на инстанциите, како што се јавните предпрати и самата општина, беа вложени 10.000 евра во лабораторијата која што овозможува брзо детектирање на новите, да кажам, позитивни случаеви. Но е многу важно кога тие ќе бидат детектирани да бидат и контактите јасно и совесно пријавени. Има еден проблем што го кажуваат од Центарот за јавно здравје дека во периодот од правење на тестот до чекање на резултат секој оне што се смета за суспектен, односно сумнителен, дека треба да седи во некаква си изолација, а не додека се чекаат резултатите да има шетање. И од друга страна, на што и на кризниот штаб го разговаравте, беше како аларм посочено дека одбиваат луѓето да ги кажат контактите. Токму затоа испоменувам дека овие сите забелешки од страна на стручните лица од Центарот за јавно здравје се значајни. Значајно е да се подобриме во тој дел. Морам да признам дека како град во целокупниот овој период доста совесност покажа граѓаните. Меѓутоа, да не ни се случи да едноставно заморени од целата оваа ситуација сега потврлиме со своето однесување и се тоа на во што сме давале допринос во изминатиот период за да држиме исклучително стабилна состојба, едноставно ни ескалира. Значи, како ќе се движат насоките? Посовесни бевме кога имаше рестрикции? Па видете, она што на последниот кризен штаб беше кажано како недетектирање на, односно непријавување на сите контакти се случува сега во овој период. До сега на кризниот штаб такво нешто не ни
беше спомената. Затоа и кажувам дека она што го правевме во изминатиот период, во делот на совесно однесување, апсолутно треба да го продолжиме да го правиме. Бидејќи што и да превземите како општина, од сите оние мерки кои што ги превзедовме, од дезинфекција, од пропаганден материјал во смисла на подигнување на совеста кај граѓаните, од делот на поддршка на социјално ранливите категории, во делот на поддршка на набавка на храна, да кажам за нив, меѓутоа средства за дезинфекција и користење на маски, едноставно нема да има резултат доколку ова за што сега зборуваме едноставно покажува недисциплина. Токму затоа е онако што сакам да апелирам како градоначалник за нашето следно делување како граѓани. Обврска се уште во градскиот пазар да се влегува со маска. Да. Останатите активности на јавните предпријатија, сега немаме дезинфекција, некои забележуваат околу влезовите во градот дека не работат поставените елементи за дезинфицирање на возилата. Токму затоа и напоменав дека се што превзема кризниот штаб и како активност и како заклучоци, се однесува на напаствијата кои што се дадени од стручните лица. Она што е посочено во дадениот момент и е клучно и може би суштинско за тоа како ќе се одвиваат работите, е токму ова што до сега го споменав. Така да, едноставно е кажано дека во таа насока треба да делуваме и би повикала уште еднаш да ги почитуваме стручните мислења, бидејќи неретко ни се случувало да реагираме како граѓани. Не би сакала во оваа прилика да кажам дека ги обвинувам. Граѓаните не се повикани да ги знаат стручните аспекти на проблематиката, меѓутоа, сепак, кога ќе ги сослушаме, да веруваме во нив, затоа што сведоци бевме да речеме дека во нашиот град се создади фама околу сместувањето во карантинот да, во нашиот град, кој што донесе до една ситуација на една, да кажам, непроспиена ног, непотребно, затоа што сепак, оно што го покажа стручните лица, почитувањето на процедурите покажа дека носи резултати. Вие се подготвувате за школската година, се уште не е известно како таа ќе се одвива Комисијата за заразни болести расправа, меѓутоа општината ги има нели надлежностите и поднос на градинките и поднос на училиштата. Така, еве како професор по вокација, што мислите, какво образование можеме да очекуваме од септември? И што е најдобро? Видете, оно што како професор го посочуваме да едноставно се почитуваат сите овие, пак ја кажам, правила на почитување на социјална дистанца. Различни се ситуациите во различни образовни институции, токму така, затоа и очекувам дека во следниот период Министерството за образование ќе излезе со точно искажен правилник, каде што ќе остават флексибилност и алтернативи, бидејќи, еве како пример ќе кажам, имате образовни институции каде што имате, например, во паралелка 10 деца, каде што може најнормално да одржувате социјалната дистанца, меѓутоа имате паралелки каде што имате и 30 деца. Постојат различни можности и форми за изведување на наставата, меѓутоа сепак тоа ќе го оставам повторно, ќе кажам на лицата кои што се повикани да ги дадат тие насоки. А оно што како локална самоуправа може да го направиме и го направивме веќе, побарав од јавните предпратија да направат извештај за нивните досегашни делувања и да извршат проценка за потребните и материјални и човечки ресурси во периодот кој што доаѓа, како би дошли најподготвени во не само септемврискиот, него и целокупниот следен период кој што го очекуваме. Кога беше соопштено дека клиничката болница во Битола ќе биде регионален ковид центар, имаше бурни реакции во јавноста, зошто други градови да се носат луѓе во Битола. До пред известно време таму најголем дел на пациенти беа од југозападниот регион, сега се зголемува и таа бројка. Сепак, од тоа ништо таму не се случи, ниту пак имаше некакво негативно влијание врз нашиот град. Да, тоа е уште една потврда дека понекогаш избрзуваме како граѓани со заклучоците, бидејќи се тоа што се случуваше и сместувањето на луѓето во карантина, оние кои што доаѓа од странство, меѓутоа и регионализацијата на Битола како град кој што примаше заразени граѓани од другите општини и ги хоспитализираше, не донесоа некое еклатантно отклонување или загрозување на населението во Битола. И едноставно кажано, она што во сите тие ситуации било важно и суштинско е почитувањето на процедурите. Процедурите во самата, да кажам, здравствена институција или процедурите таму каде што биле граѓаните сместени во хотелското сместување со целокупниот персонал.
Значи, цело време зборуваме за нешто што представува дисциплина, независно тоа дали се однесува на граѓанинот или на оние кои што нудат одредена услуга. Ако земете после се што превзедовме, значи, како општина и после сите овие збиднувања кои што ни се случија и околности, едноставно кажано, ние сме град кој што сепак се држи добро со бројките и не покажува отклонување и критичност во делот на состојбите. Меѓутоа, овие бројки кои што ни се јавуваат деновиме, само алармираат дека треба да продолжиме да се движиме во насока на почитување на дисциплината, да не подклекнуваме на замореноста, затоа што пак ја кажам, ова не исчезнува денес. Еве гледаме Дебар, имаше карантински околности и услови, се ослободи од карантин, меѓутоа минатата недела имавме 20 случаеви во Дебар. Да, па и Црна Гора прогласи крај на епидемијата, а сега повторно има таму бројки. Благодарам за одвоеното време и за информациите што ги споделивте. Ви благодарам.